A ti je sam Benić, jer mi nisam zavljeno. Тука паднах, тука од грома паднах. Ама јас мислеј дека по Митрошинското нека ударило од потрес. А оно се падна дека грома тука меѓу племните. И за кратко време влезнах си дома. Не кажувам од сам паднал. Да се не плаши од они. Не кажувам. Детето излази на вонка, оно сега се изгорно од гасењето. Излази детето козите, ама јас мислеј козите се изнезнали, вратата се е струшила да избегали се. А кога излаза свети, кога има там, гори. Горе од тој е татам племна, дебре сено имаше, тука ново префалниме го од тамна така, 280 бали сено има. Тоа се не собраа свет, не може црева да приклучиме, чеш ми не фред, а дојде пожар да дојде скрши кардане, озгоре над кашата скрши кардане, не може да работат. Од китија свет вода сме взимали кофе и пани од тука горе, по това нека се забали, од там плиске вода со снижине, со кофе, носиме вода, за да се угаси. Имахте ли стока в нетречик? Имаме. Имаме кози, може едно и дима тука се. От тия, што излезна, едно нема. Ама дали е тука или фанално ни селото, не знам, ама все ми се чин тука да е останало. А от пакањето, јас мисле дека петарди не ги фрла. Викам, зашо па фрла петарди која излезна, која гледам пламен гори. Така, штетата е голема, огромна е. Огромна е штетата. Значи и трактора на зет ми изгоре. Едено и он е изгорел, два. Трактора, сите помогна. Најдеко од Михил Бариш и от тие, сите помогна. Апел до сите, до цало малеш апел, а тоа што сам го градил цело време, 70 години, от тоа да се опропасти се. Не мога, не мога ништо да спаса, нема дека да живеа. Да може да дојде и градоначалникот да види на лице. Да дојде градоначалникот да дојде да види он нешто помош. Нешто помош да дава, оти иначе сме, ние в таа држава живееме, даноци сме блашени на таа држава. Сега, ако може државата нешто да помогне, това е друго. Државата да помогне. От това не е осигурено, а ако може да помогне, това е башка. Технологи. Оти нема. Защо? Сега това трябва да го рушим. Това трябва сега да се очисти. Да се раздигне, да се очисти. И ако може да се направи, нещо завет да има. Да се турат дрва, нещо, ако прибереш некоја козичка, да се чува. Освен това сме благодарни. Не, аз нещо да рече за гасението. Ще спасиме цяло село, да не изгори. Значи, това е Божия работа. Можеше, значи, цяло село да се фани? Цяло село ще изгореш. Цяло село ще изгореш. Освен това съм благодарен аз. Брат ми цели испогорено тај огин. Ако не беше оно тука пошти, да беа поштили цревото, немаше куќата целата ќе ни изгореше на нас. Значи, една пожарна, од там една, од там една, од там една, од там и на крајот таа чешма ни ја спаси куќата. Колку толку не е спасено, ама значи се е вода, горе се е вода. Значи целиот таван, целите плафони ќе паднат. Друго што да ви кажам. Штетата е голема и така. Тоа беше птен страшно. Значи таков пожар ја не сам видела во живот. Во тие мои 45 години ја таков пожар не сам видела. Тоа беше страшно. Со сето полиција, со брзи помош, се жив.